23 vozači vikendov na rizik го ставили и својоти тугите животи, зад волан од седнале пијани. Бројот на ризични возачи во сообраќајот веројатно е многу поголем, но во 5-часовната полициска контрола, од вкупно 186 проверени, алкохол во крвта е пронајден кај 23-ца. Истите се исклучени од сообраќај, времено им се одземени возачките дозволи и издадени им се мандатни платни налози. Секторот за внатрешни работи Штип ќе продолжи со засилени акциски контроли, се со цел за откривање, спречување, но и за санкционирање на овој, но и на прекршокот брзина кои што го чинат возачите, заради намалување на сообраќајните незгоди со потешки последици. Алкохолот заедно со брзото возење се едни од најчестите причини за несреќи во сообраќајот, оттука и апелот од полицијата за одговорност зад воланот. Апелираме до возачите да ги почитуваат сообраќајните правила и прописи и поставената сообраќајна сигнализација. Инаку законот е ригорозен кога во прашање е возењето под дејство на алкохол. Глоба во износ од 225 евра во денарска противредност, односно 40 негативни бода, ќе му се регистрираат на возачот кај кој ќе се утврди содржина на алкохол во крвта од 0,51 до 1 промил. За алкохол од 1 до 1,5 промили глобата е 275 евра или 50 негативни бода. За алкохол од 2 промила казната е 325 евра или 55 негативни, а за алкохол во крвта над 2 промила е предвидена казна од 375 евра или 60 негативни. И покрај ова, бројот на возачи кои се одлучуваат да седнат пијани зад воланот не е мал.